Dobro bre, 1000 puti treba da vi kažem. Otkad? Bebojte ti je stvari sve tu. Vidi, ja čekaj, sam prošao, čekaj, je, vidi, vidi, ja sam prošao. A ve koji sakaš vidi, ja čekaj sam... malata da vleze. Ajde. Bravo, ti što sabo devojče to. Čekaj, dobro. Hoće da pa čekam, vidi, ja sam prošao. Šipi pod karpos. Ušti rukata ti. Ma zna, dečke me unutra me čekaju. Ja sam po kafani da karpos, šizi. Koji karpos? Što ti je karpos 3? Карпуш 2, влага то дека карпуш 3, лектокари ајде. Бате, не за ве. Видите, дечки, ова професија е, е, не за хвала вака. Убаво е тоа што упознаат девојчи, да ти ги знаат. Здраво, ајде, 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 запете ве, запете ве. Дели само? Батка, братучет ми работи у дека на шангбе. Не те пушта влазеш, не ми прави проблем. Пријатко. Колку пути треба ти кажа тоа? Ај, неќе пред народ да збори. Слушай, јас се бавам со реки. Ја да ти направиме проблем, може да не искучам. Да што ти лича бярно? Мислиш дека се бидат тие кошарите таму? Абе, бриши, ајде, беде рекет, ки ми кажеш. Рекет таму кидеш, у тениско, у влада. Бочко, ајде, ти ми рекат. Бига ме! Никаде да не влезеш. Ти си имаш проблем, батко. Ја ти